11. Vlade, naš na pelister će odi. Vnuče mi je odličen su tri knjigi. Vlade, kako se vi kaže ona golema ta, debela ta knjiga? Vlade, čekaj. Čekaj, tako mi je vlada naš, koga ja ne vrti okolo masata, sega kako nema masa, vrti okolo autobusa. Ajde, ajde se zdraje, ajde. Ko treba? Ajde, su zdravije. Ajde. Ajde, tatko, ajde. Ajde, tatko, ajde, će ti se smeja svetot. A koga će odi vojnik? More luđe, kako će se žive bez nego? Eto, samo što se smiri je rasplaka žena. A i ti, Slobodke, ne tako plači, što se tri nedeli? Aš ne veliš 20 dena. Ete, da ne beše odlično deteto, sega će si beše so nas. Ne se reklo badijela. Не е се та среќа во учењето. Татко, да извиниш не тако зборува што ќе ти текне. Хајде, влегувајте. Хајде. Хајде. Bre, brate, ne se izdržuva. Se me podsetuva na
Vladuleto dedinu. Što li prave tamo na Pelister? Ne, bre, brate. Ne je samo dete za puštanje. Ja ne znam kakvi se današnjime majke i tatkovci. Ne znam. Ne znam. Ne znam. Hajde, povelete. Supava ne je za gledanje. Hajde, tatko, stavaj. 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 Ništo v usta ne mi se stava. Da vi kažem. Utre odam tamo na toj Pelister, da ne ste mi rekli ne odi. Pa dobro, Neli, ja si Slobodka, beve me tamo. Ti kažuva me dobar je, te pozdravova. Vije si bevte, za sebe so svoji usti go baknavte, so svoji oči go vidovte. Znao, ispeglaj mi što ima za peglanje. Utre se doterovom i trgam. I dete to tagova po mene. Znajte i vije što znači, 10 dana me nema videno. Ete, samo je rasplakuvaš, ženava. Dobro, odi koga si rešil. Ne plači, znao. Znao, ne plači. Utre dedo će si go pregarne vladuljetu svoje vaka. Ne možem jaz bez nego. Ne možem. Ni mi se jade, ni mi se pije, ni mi se pije. Ne može me te i toliko. Ne može. Ne može. I što reče? Prijatelje. Ništo ne rekao? Može, može. Mene tako mi se pristorilo. Znaš, ja imam vnuče na Pelister. Aha. Gostiražni! Ja sam za gostiražni. Ete, što vam će počne čovjek razgovor, vednaš mu dođe vreme za slignuvanje. Kakvi vozo? Ja za potamu imam vnuče na Pelister. A ma petel sam bolija, a? Ko će mu jajda da ne glavat, a? Thank you.
Stari, Prilep! Usto, Pankat. Ne, bre, ne odam za Prilep, za Bitola. Bitola odam. Bitola? Ne, bre, brate, loši se vozovi, bre. Vlezi, izlezi, voni. Poveće sakram da patuvam s autobusu. Koji kako će sedne do tebe, točka. Izleguvanje nema. Voz. Denger, denger, ajde, bre. Dobar den. Dobar den. Ja sam dedo na Vladimir. Vladimir bi... Ne, ni treba prezime to. Eden je Vladimir. A, sednete se, kako, sednete, dedo. Kako je, a? Bravo, dedo. Imate vnuče Iskra. A, ne plaće li od vreme na vreme, a? Zašto bi plaćal? Se ima tuka. Abe, se ima, ma dedo nema. A? Ja, ne mu treba. Kako ne mu treba? Pardon, sakav da rečam, tuka se drugarite. Знаете, се навикнуваат на самостоен, независен живот. А? Ете, доаѓаат некои деца. А? И Владимир. И Владимир. Да се скријам јас. Да не го преплашам. Да не се возбуди. Знаеш како е, може во несвоз да падне детето? Готово. Го загуби внукот. Не е така, не е така. Како не е така? Ете, сите од летовалиштето знаеме кој сте вие. Кој? Јас знам дека се викате дедо Кочо. Точно, дедо Кочо. Знаете, со каква нежност раскажуваше Владимир за вас? А? Дедо Кочо ова, дедо Кочо она. Дедо Кочо, ова дедо Кочо. Раскажува како за умрен дедо. Ајде бе, раскажува. Ни да се... Возбуди, ни да се штрекне, ни да потрче туку. Чао, дедо! Море, што не ми изедоа мечките пред да станам дедо? Слушай, има ли мечки тука? Има мечиња. А, мечиња? Ете едно зад вас. Каре? Влади! Влади! Кутрен на дедо! Абе, седи, седи! И не плачеш, а? Па зошто да плачам, дедо? Не ме те полнекој да плачам. А бре, кутре да плачеш од радост што ме виде мене, бре? Еј, 10 дена како сме разделени. Не да плачам. Патри, јас треба да се радувам. Абе, каква е таа радост без солзи? Ништо, Владе, на дедо, ништо. Си го заборавил својот дедо. Е, дедо, не зборувај така. Е, како? Е, кога ќе се вратам во Скопје, ќе ти раскажувам. А? Е, еве ме чекаат другарите. Е. Кога ќе се вратам во Скопје? Кога ќе се вратиш во Скопје? Кога ќе се вратиш во Скопје, не ќе бидеш оној Владе што го испративме на Пелистер. Не ќе бидеш. А, велиш? Расправа за мене, а? Да, да. Едно, две, дедо Кочо, пак дедо Кочо. Дедо Кочо. Зошто сакавте да останете со вас? Але... А, да се видите, а? Па да се видам, ме виде. Тој и јас го видов него и готово. Готово. Ма, ви реков, веќе маш е вашиот внук. Е, го видов, ме виде и ајде, ајде да си одам јас. А, не е така, не е така. Ма да. Знаете... Владимир мислеше дека ќе останете се уште тука, па затоа не се поздрави. И цел век достанам, тоа ти е. Јас не можам без внучето, а на Владе не му треба дедо. Ма...
парно, што да се намре? Мечките така... од Пелистер да се радуваат на мене? Не, ај, така ај, со здраве. Со здраве. Со здраве. Со здраве. Ај, со здраве. Со здраве. Или патот, или внучето, или себе си, но нешто имам сгрешено јас. Еј, дедо, јас сум ете. Не, не, е, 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 у, сега верувам, от имаше право Владо, кога зборуваше, от има најдобар дедо на цел свет. На цел свет со Пелистер заедно. Се разбира? Денеска ќе не победат, Владо е главниот, долга стрела. Долга? Се разбира дека е долга, од овде до Скопје и мене токму в срце ме погоди. Долга стрела. Дедо, морам да легнам. Треба да бидам мртов под грмушка. Ајде, де, ајде, де. Мртов, а? Ајде, чека. Ја кај управникот, ја, кај управникот. Јас ќе си одам. Одморете се? Не, не. Па кога ќе оди нашето комбе во Битолас, легнете со него. Не, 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 оре, не ми се седи појас. Кажете му на вашиот возач, ако ме види некаде патем, нека ме качи. Добро. Ај, ќе си одам, ја парно, да си одам. Јас, слегувам. Хајде, хајде, да не имаш нешто да порачаш, а? Ај, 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 ти. Е, ај, вака. Женска. Хајде, ајде. Со човеком, надолу ќе се спуштам. Па ќе ме земат, а? Ај, со здраве, уште еднаш. Благодарам. Многу ви благодарам. Ај, со здраве. Е, пријателе! Е, бре! Буте! Е, бе, чекай, бе! Ајде, бе! Е, бе, чекай, јас ќе појдем надолу, море! Ајде, ајде, иди, шове, ајде! Чекай! Ајде! Ајде, заедно, а? Ајде, заедно! Ти се слегуваш удолу, а? А, удолу, удолу! Ајде, де! Удолу! Знаеш, јас никаде не одам без оружје. Аха. Пагурче! Ај, тргни еднаш, па нека пука злото. А, така. А, ува. Е, кажи, сега и сам пресуди. Јас со Скопје идам да го видам мочкото, а тој мене, чао, дедо. Чао, дедо. Чао, чао. Слушай, немој да се жалиш на внукот. Добар ти е, добар ти е. Нешто да речам јас, нешто да речам јас. Колку ги имаш? Јас, седум. Че? Ле, седум. И како, седум? И што да правам јас, сега ајде речим, ја? И уште три. Уште три чекам. Одеднаш. Две од двете керки и еден од синот.
От най-големиот. Най-големиот. Много време, много ночи, много... А пак, знаеш ли ти мене како ми викаат, а? Како те викаат? Мачор Мустаклија. Ајде бе, мачор се вика на дедо. Ајде, ајде, погледни ме сега во овака. Види, ти личам ли јас на мачор, а? Кам? Намурти се? Не личи. Не личи. Тие се развикале од најголемиот до најмалиот. Дедо, мачор, Мустаклија. Мачор. Дедо, мачор, Мустаклија. Дедо, абе, дедо. Дедо, треба со Мустаки така. По-сериозен е, не ли? Ако. Нека викат, само нека се здрави и живи. Здрави. Радости се, немаш тоа. Море, радост, ќе те видам. Ете така. Ја стигнав. Тука. Трново. Трново. Си за едно кафе. Не, благодарам. Морам навреме да стацам во моето село Глогово. Чека, Глогово. Глогово. Ако Глогово? Ти рече дека си од Скопје? Абе, ме натажи внукот, па сега и сам не знам од каде. Ај, се здраве. Се Глогово, од таму се ми рамга. Еј, другар! Абе, почекај! Еј, брат! Брат, си за една капка, а? Домашна, зем. Капка? Ајде, зем. Море не ме бие. Е, така не сакам, земи. А знае и зашто пијам? Зошто? Внук ми се роди, внуче. Ајде, бе. Ајде, нека е живо и здраво. Ајде. А, како? Абе, домашна, а? А на сумка, а? Ама и тебе море нема да те мие. Е, така не сакам. Ни океанот. Така не сакам. Ајде, на здраве. На здраве некај. Како, е? Уба. Е, бе приво. Ајде на здраве. И така. Ама што така? Тоа де. Чао, дедо. Ти Велев не оди по горештини, бе. Стар си ќе да чукне нешто. Ни. Ништо. Само тоа. Чао, дедо, и толку. Ни. Леле, дедиле, ни. Ниту плаче по тебе, дедо. Ниту уоде до медо. Ништо. Чао, дедо. Се заиграло, детето. Тврдам од малечок па до сега најмногу тебе те сака. Ке видиме. Алло? Слободка уште не е дадена. Не. Петок е денеска. Поминала низ пазар онека, знаеш. Горештина, кучештина. Ај, синко. Нова горештина да патуваш од Битола до Скопје. Оре, нека седи кој кај се нашол. Е, да сме сега со владе на Пелистер. Еј, еси. А? Побарав денеска по телефон, само никако да добијам врска. А и што ако добијам? Се нешто мрмори, бу-бу, му-му, гу-гу, планински јазик, што ли? Чао! Ај, еве, Слободка. Знам. Ти си? Ај. Ај. Така. Така. Е, сега ќе се види. Мо? Што сакаш да кажеш со тоа? Тоа што ќе се види. Ама што тоа?
Dedo! Vlade! Vlade! No, dedo, zlate! Dedo, a tebe ništa ne tije, zdrava! Pa dobro, meni trebaše da se vratiš v sreda. A ova telegrama? Dragi Vlado, stop. Dedo ti je nešto bolen, stop. Ne je opasno, stop. Ne moraš da dojdeš, stop. Stop. Dobro. Pa dobro što ti trebaš ova budalaština da prostiš. Sakav da vidim da li na visina me saka moj Vlade. E, da ne me zaboravim tamo na peliste. A ovo je Mete, moj najdobar drugar. Dedo, ne samo što ne te zaboravim, toko te dovedov ušte jedno vnuče. Ako, ako, Lade. Dedo, a tebe ništa ne ti je, zdravo. Zdrav, kako drem, kako čelik bre, i srce to mi pe. Srce to mi pe. Bre, deca. Thank you.